И многу нормално, се во природата може да се објасни со Ньютновите закони, особено со третиот. Еве, на пример, задолжувањата. Кога ќе се задолжите, нели тоа е акција? И како реакција ви доаѓа, се разбира, враќање на долгот. Совет? Вратете ги парите! Слично е и со буџетот. Не отруја. Празен бил, полн бил, здрав бил, неарен бил, развоен бил, ваков бил. Наместо да веруваме во разноразни спекулации, да се повикаме на најповиканиот за кондицијата на буџетот. Во такви околности, македонскиот буџет имаше одлични остварувања во првите 8 месеци од годината. Буџетот се наоѓаше во добра кондиција и се уште и септември, заклучно со последниот датум, со вчера, буџетските приходи се значително повисоки од колку истиот период лани. По изминатите 8 месеци од годината можеме да кажеме дека буџетот е во одлична кондиција. Како што чувте, буџетот, исто како и јас, е во одлична кондиција и оние најмалициозните меѓу вас, можеби, ќе се прашаат па зошто тогаш се задолжуваме. Тоа е само затоа што не го знаат првиот Ньютнов закон кој вели дека држава што со години се задолжувала ќе продолжи да го прави тоа по инерција. Така е. За да не рече некој дека Ставревски може се што да зборува во собрание, ние го побаравме министерот за финансии на телефон и еве што ни одговори. Со него разговараше нашата соработничка од МВРО, Гордана Јанкуловска. Не може да не се скрати затоа што буџетот нема пари, едноставно. Нема да го пуштам така буџетот. Ке си давам оставка, ке речам, не сум способен да направам буџет. Еве, ви тепете се после што сагате кршите глава. 80 милиони, 60 милиони, 42 милиони. Као бе ова да ни да беа, мислам на дрво да ги бере в париве, па не може ова да не се издржува. Народот ќе одлучи дали ќе издржувате, а Катица колку ќе издржувате. Добро, толку... толку за буџетот. Како? Како? А, има уште. И СДСМ имале нешто да кажат за буџетот? Е, ај да ги чуеме. Само да се договориме ова, сега што ќе го кажете, после нема менјање изјава. Е так. СДСМ го стави првото вето. Не дозволува задолжување на домашниот пазар. Ова најавено задолжување е доказ дека е загрозена исплатата на платите и пензиите. СДСМ има обврска да не дозволи дополнително задолжување на идните генерации. СДСМ имало обврска загрозена исплата. Кого лажете бе? Затоа ли му влеговте на зоки у министерство, за да му роварите у трезор да ја уништите најдобрата економија во Европа? Македонија е лидер, Македонија е лидер, повторувај по мен. Ако бе ставајте вета, на Ставревски до 100 милиони евра задолжување да не му е дојдено случајно. 100 милиони, мислам. 100 вета да ставите буџетот, пак ќе си е во одлична кондиција. Ветото што СДСМ го најави, секако крие опасност да предизвика нестабилност во економијата, да не може буџетот да ги исплати првата недела во месецот, а тоа е следнава недела пензиите, да дојдат во прашање исплатите на платите. Аха. Значи, ако добро разбравме, буџетот е во одлична кондиција, само што нели во буџетот нема пари. Буџетот е во одлична кондиција, само што нели буџетот е празен. Буџетот е во одлична кондиција, само што нели ние сме сиромаси. И се задолжуваме со по стотици милиони евра секоја втора недела. Или накратко, буџетот е одличен, ама ако не се задолжиме во следниве 5 минути, сите ќе умреме. Е многу убаво.